Почитувани членки на женските фудбалски клубови Црвена звезда од Белград и Машинац од Ниш, Република Србија, Елпидес, Кардица од Република Грција и Тиверија од Струмица од Република Македонија. Дозволете ми пред да ги прогласиме најдобрите екипи на овој силен меѓународен турнир во женски фудбал, чиј домакин вчера и денес беше нашиот град, да ве поздравам од Општина Струмица и од моје лично име, со надеж дека ваквите спортски собери ќе останат ваша редовна пракса. Со што ќе докажете дека фудбалот и спортот воопшто се нешта со кои најлесно се унапредува соработката и пријателството и најлесно се совладуваат постоечките бариери меѓу народите. Токму затоа, воопшто не е од значење кој клуб е прв, а кој последен. Најважно е дека со овој турнир се здобивте со нови искуства и пријателства. Општина Струмица, помагајќи го спортот, вклучително и женскиот фудбал, ќе овозможува и во иднина да ни се случуваат вакви убави спортски настани. Со надеж дека од нашиот град ќе се заминете со убави спомени, сакам да знаете дека портите за добре дојде на Струмица секогаш ќе ви бидат отворени. Ви благодарам.